43% от населението в Македония заработва под 200 евра месечна нето плата. Доколко вземеме предвид дека за задоволување на основните потреби на едно 4 члено семејство во текот на месецот потребни се 32 000 денари, во тој случај овој износ не е доволен за да се постигне еден квалитетен животен стандард.